Детски кебиња, чаршафи и пижами за потребите на детското одделение во Велешката болница. Ова се дел од работите кои ги обезбеди Ротари клубот Велес за дечињата кои се лекуваат во болницата. Членовите на Ротари клубот се надеваат дека со донацијата барем малку ќе ја олеснат работата и ќе придонесат за подобри услови за лекување на најмладите пациенти. Ево денеска што даваме во детско одделение, да им подариме чаршафчиња, кебенца или пижамчиња. Значи, тука ние не застануваме, имаме други активности, меѓутоа не ги забораваме и сите останали. Денес, во овој период сме спремни да една школа во Отовица да го спремиме со донација од Јапанска амбасада и со сопствени средства од нашата Ротари клубот и уедно со новиот дистрикт што се споиме сега со 1912, имаме шансите да се зголемуваат, да заеднички со нив успеваме и поголеми донации да носиме во градот, кои што ќе бидат во интерес за сите нас. Од детското одделение велат дека соработката со Ротари клубот е одлична. Постојано, велат членовите на клубот, го посетуваат ова одделение и помагаат во неговата работа со своите донации. Се надеваат дека добрата соработка ќе продолжи и во иднина. Благодарност до Ротари клубот, значи никогаш не не заборава како педијатрија, како дечиња кои што се болни и лежат постојано тука. Од наша страна укажувајќи медицинска помош за сите, за градот, а и за селата. Значи, благодариме, секогаш не потсетуваат и секогаш ни донесуваат нешто што нас ќе ни треба и ние од огромна благодарност за сето тоа што го изведуваат. Би сакали понатакај да имаме една таква значајна соработка и секогаш да ни бидат добродојдени на нашиот оддел. Донацијата за детското одделение е само дел од предвидените активности за работа на Ротари клубот од Велес.